Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите чоколадо тути фрути. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: половина килограм шеќер, 3,5 филџани вода, 250 грама млеко во прав, 150 грама какао, 125 грама маргарин, 100 грама сечкани бадеми, 50 грама суво грозје, 100 грама сечкани лешници, еден портокал. Потребното време за подготовка на овој десерт е 20-ина минути, не сметајќи го времето за ладење. Во тенџере на огањ ја налеваме водата. Го додаваме шеќерот. Во длабок сад ги ставаме млекото во прав и какаото. Мешаме со лажица. На ситната страна од рендето рендаме кора од портокал. Откако шербетот ќе добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Во него го додаваме маргаринот. Мешаме со лажица додека маргаринот се растопи. Потоа во тенџерето ја додаваме мешавината од млеко во прав и какао. Матиме со миксер додека смесата се соедини. Во тенџерето ги додаваме лешниците, сувото грозје, ренданата кора од портокал и бадемите. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Правоаголната тава ја попрскуваме со масло. Со четка ја намрсуваме. Ја нанесуваме содржината од тенџерето во тавата. Оставаме чоколадата да се излади и да се стегне. Изладената чоколада ја сечеме на парчиња. Парчињата чоколада тути фрути ги редиме на чинија за сервирање. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 20-ина минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!